Реформер пилатесот не е само тренинг, туку е процес на запознавање со сопственото тело. Тоа е сосема различен од обичните фитнес тренинзи, затоа што таму имаме брзи и агресивни движења, а овде се работи со контрола, прецизност и свесност за самото движење. Самиот тренинг бара ти да бидеш сконцентриран, да ги контролираш движењата и да имаме правилно дишење. И немаш саат таму. Да. Никој не знаеме колку е часот и кога ќе заврши тренингот. Девојките им беше пресмешно, затоа што немаше маж, односно партнер што им беше, што не го почувствува тоа тресење на нозете. Значи, буквално сите. Да. Им признаа на женските дека да, ве бива, признаваме. Се случи тоа или не? Па, имаше интересни коментари во стилот, стварно не било толку лесно. Не постои човек што не може да вежба реформер. Реформер може да вежба и почетник, може да вежба и мајка по породување постпартум, може да вежбаат и бремени жени, и спортисти. Да се биде здрав денес е многу повеќе од бројката на вага и од изгледот во огледало. Дисциплина или мотивација? Дисциплина, затоа што мотивацијата доаѓа и си оди, а дисциплината останува. Мотивацијата е како понеделничка диета. Сите викаат: „Од понеделник ќе дојдам да вежбам и од понеделник сум на диета.“